За некои луѓе велат дека се родени под среќна на ѕвезда. Токму таква е ѕвездата на Антонија Гиговска. Таа има нешто што не може ниту да се одгломи, ниту да се купи. Освен што агендата со настапи е приполна и скоро секој ден е во различен град, таа успеа да стигне и во Србија за да ја подигне наградата поп пејачка на годината. На таква вест не можете да не кажете браво. Сцената што многумина од пејачките ја посакуваат и сонуваат. Таа ја впива со сите сетила и чекори по неа. Но кога станува збор за нејзиното име и призиме, мислењата во јавноста се поделени. Многумина вела дека арогантноста превладува кај оваа млада пејачка, а оние кои што ја познаваат го кажуваат сусама спротивното. Затоа и ја прашавме, која е всушност Антонија? Па, во право се дефинитивно се поделени мислењата. Секогаш ќе има некој кој што ќе те сака, некој нема да те сака, некој повеќе ќе те сака, некој помалце. Меѓутоа, каква е Антонија, имале прилика сите оние кои што мислеле дека Антонија е арогантна, да ја запознаат и да видат дека Антонија воопшто не е арогантна и нема потреба да биде арогантна. Јас сум едно, ајде пак ќе кажам, не можам девојче да кажам, затоа што веќе имам 21 година, девојка, која што е сосема природна, секогаш насмејана, расположена, секогаш околу луѓе, јас ќе кажам дека и се плашам да сум сама и не знам да сум сама и не сакам да сум сама, сакам да имам еден круг затворен на пријатели кои што се три, тројца, четворица кои што ми се тука секогаш за мене 24/7. Имам пријатели и познаници, но секогаш не излегувам од тој круг на оние најблиски затоа што многу пати сум погрешила за и многу се приврзувам за луѓе. Многу пати сум сгрешила кога сум мислела дека некој ми мисли добро, а воопшто не ми мисли добро и некако гледам да тој круг не го ширам многу, да остана тој. Би сакала да се смени тоа мислење, меѓутоа не знам, може би е тоа затоа што ми кажале некои луѓе дека имам некој гард пред мене или не знам, одам исправено или нешто така, па може би затоа мислат дека јас сум арогантна, дека не зборам, дека сум не знам што. Меѓутоа, сакам да ја запознаат она Антонија која што е вистински. Незиниот карактер може би не им се допаѓа на многумина, но тоа не е случај со музиката која таа ја прави. Неодамна ја објави својата нова песна Атлантида, а вчера вечер објави уште една со наслов Око моје. Токму бекстејдж имаше можноста да присуствува на снимањето на новиот видеозапис. Еве како изгледаше сето тоа. Подолго време го најавуваш твојот прв албум, до кај се сусите тоа? Уф, па, ќе морам да ве разочарам, најверојатно нема да има прв албум, затоа што албумот траше да излезе кога излезе и Хиена, со два бона дуетот. Така што мислам дека нема потреба сега, затоа што веќе помина оној хајп, да кажам, на песната и мислам дека тогаш беше правиот момент, некои коцки не се поклопија и си викам, така требало да биде. Така што работам на нови проекти, нови песни, нови спотови. Веќе кажавме дека незината агенда е приполна, многута настапи се носат и одредени на пријатни ситуации. Еве какви? Никогаш некој знае да биде пренападен, да те исплаши, да те следи, да сум имала моменти каде што имало и тоа. Ми стигале и пораки во реквест на Инстаграм, каде што гледам слики од мене пред зграда, гледам слики преку прозор од тараса. Имало некои такви моменти, имало и моменти каде што на настапи некој бил, не да кажам прегруп, ама бил пренападен према мене или одеднаш имав една ситуација каде што еден од, еве ќе го наречам фан, дојде и ме крену у раце и пред сите тука, мислам, ця, ја не го познавам него, малце ми беше онака чудно, меѓутоа се е тоа искуство и да знаеме во иднина како да се носуваме, како да се поставиме, како да ги поставиме работите. Така што сум немала некои толку непријатни ситуации, меѓутоа еве некоја тие и плюс она што кажам на почетокот, следење, пишување, секакви пораки, меѓутоа гледам да не обраќам многу внимание на истите и да не возвраќам на истите затоа што знам после што ме чека. Те плаши ли такво нешто?
Па искрено до пред некој време ме плашеше, веќе не, затоа што тогаш ми беше нешто така прво, чудно, не сум, да кажам, не сум го очекувала, па може затоа сум била она поисплашена од колку сега да ми се случи тоа, затоа што веќе некако работам по долго време, да кажам, не е тоа некое време сега, меѓутоа пак работам 6 години активно. Така да, сега да ми се случи, сум веќе навикната и знам како да се носам со тоа. Малци за љубовта, во минатото можам да кажам, почесто објавувавте слики со Иван, денеска многу поретко и во јавноста се шушка дека вашата љубовна врска завршила. Дали си уште си во врска со Иван? Да, заедно сме уште со Иван. Многу луѓе ми го зборат тоа дека не сум објавувала слики, дека Иван не објавувала слики, па дека ние не сме заедно, дека не гледаат. Ние сме заедно и одлично функционираме. Може би е нешто поразлично, затоа што некако последнава година гледам да својот приватен живот го тргна малце понастрана од социјалните мрежи, од Инстаграм, затоа што сум таму најактивна. Сметам дека бев премногу активна и премногу ми имаше со сите мои бивши партнери и мислам дека тоа требаше да се смени и кликна нешто кај мене, т.е. кликна кај Антонија нешто у глава дека тоа не треба да биде више така. Фокус ми е музика и фокус ми е се оно што го работам моментално и на кое што сум посветена. Јас и Иван сме заедно и ништо не е сменето, он си има негови обврски, јас имам своји. Во текот на денот си ги исполнуваме тие обврски, секој е фокусиран на оно што навистина му е во моментот приоритет. Мене приоритет ми е музика во моментов и ништо не е сменето, јас и Иван сме се уште заедно. Во ерата на реалити звезди, на деградација на вредности, кога површината доминира над содржината, една 21 годишна девојка го докажа токму спротивното, дека квалитетот и напорната работа може да те доведат до остварување на сонот.